Мора, кога идам од страна и мислам дека е Squid Game, и доаѓам тука и сваќам дека не е Squid Game. Ова е 90 секунди. И ова што гледате 90 секунди. Здраво је, добар ден, добро утро. Мене уште ми е утро, зато што не можам се разбудам. Денес од некоја причина решив да ве зеам со мене, да ве носам сегде кај што ќе одам. Не знам што ми текна така денес, али не знам. Денес решив ќе правам влог. А што ќе правам влогот, појма немам. Едино знам дека сакам денес да одам у кино, зашто не сум бил одамна и денес ќе одам у кино. Така да тоа знаеме ќе правиме. И друго што правам са Бајлево е го слушам новиот албум на Адел и буквално оваа песна ми е во моментов омилена. Така да Адел прекрасна како и секогаш, ако не го слушавте албумот. Скоро сите песни траат по едно 6-7 минути, така да нема проблем. Денес иде почнам да прават песни по минута и пол, Адел ги прави по 7 минути. Во моментов сум јас во студио. Студиото уште првично мислам дека ви реков дека негде на октомври ќе ви покажам се како ќе изгледам, а некако ми требаше, ми беше потребно повеќе време да се стабилизирам во него. Не е тоа правилниот збор, ама не е врска, валјда сваѓате што сакам да кажам. Сега некаде доаѓам при крај и набрзо. Мислам дека некаде на декември ќе случи тоа. Кај дај ќе почнам ќе земам јелка, така да можно е кога ќе ми правам рум тур на целото ова чудо. Да биде кој ќе има тука јелка и све. Мара, шо то за 10 дена ќе биде? Има да китам јелка уште на 1 декември, иначе луѓе. Не знам вашето мислење кое е за влогмас, ама ми остана неисполнета желба во живото да направам влогмас. Влогмас, за да го правам правилно, треба да имам секој ден видео од 1 до 31 декември. Тоа најчесто и најправилно влогмас се прави ако тоа бидат влогови, а не да бидат видеа. Мислам дека не би се нафатило да го правам. Освен ако не сакате некако да пробам да го правам со видео. Мислам дека сепак влогмасот ќе го оставам да го правам следна година, ако успеам да, ако биде се во ред, да си договорам некои си 2-3 трипа и да одам некаде надвор скроз, за да биде интересно и да ги влогам сите тие 2-3 локации, за да имаме успешен влогмас, затоа што со влогови се прави, а не можам да правам влогови у Скопје. Ова што гледа тука, ова е главното нешто што ќе... Ова е 90 секунди. И ова што гледате 90 секунди. Сега за сега 90 секунди смеам да ви покажам толку. Ама да знаете дека буквално за 3-4 дена од сега веќе студиото за 90 секунди ќе биде речиси спремно и дека снимањето 90 секунди сезона 4 почнуваат за многу брзо буквално. Така да во декември се дешава све, во декември се дешава се. Океј, јас сега ќе се спремам, треба да идам до дома. Еј, не ви покажав ова. Стојте. Вчера, ова го ставив и на Инстаграм, ми стигна еден пакет од Fashion Group, што толку многу ми изненадија. Nature Needs Heroes, ова за жал, вие кога го гледате, ова веќе е поминато, ама за жал нема да можам утре да учествувам нова, затоа што сум премногу зафатен утре и веќе имам големи планови. Ама ми го пратија, ова ме воодушевија, така да е уште еднаш и во видео, јавно фала до Fashion Group и Timberland за овој подарок што ми се допаѓа многу и што ќе ги изнаносам овие цела сезона. И така, одам дека дома и се гледам Ваља таму, па после ќе се упатувам на кино. Ау, колку е темно. Океј, Ваља ме гледате. Дома само одморив човек и тоа што сакав да го зборам е дека почнав да вежбам. И сакав да го зборам тоа дека за мене беше многу голем момент, затоа што одреден период не смеев да вежбам од очигледни причини. Помина доста време и откако смее веќе да вежбам и некако се нешто ме кочеше и решив дека конечно дојде денот да не си давам веќе excuses сам на себе, туку да станам и да вежбам, така да денес беше првиот ден како вежбам после долго време, зашто многу голем insecurity ми е некат телото и сакам да си го доведам така како што сакам да изгледа. Веќе со самото тоа што колку толку почнав денес, многу сум посреќен, така да еве ако некој како мене се уште се мисли и се убедува сам себе секој ден дека ќе почне од утре вежба, вие бирате дали е еден ден или е ден еден вежбање, така да направите го да биде ден еден, а не да биде еден ден. Чекам се да ми стигне друштвото што Ваља ми пишува и тргаме за City Mall. Здраво. Добре лист.
Окей, стигнавме. Еве некој нека почнала за ките, некој ќе почне за на 1 декември. Значи живи се на 1 декември идам да купам елка и акитамон. Тоа мора све да се сними, значи. Ора кога идам од страна и мислам дека е Squid Game и доаѓам тука, сваќам дека не е Squid Game. Пред да се упатам во кино, влегов во новата продавница Резерв, што очигледно има премногу работи што сакам, веќе имам 3 работи од мене што сакам да ги пробам. Позади на копире, така да не можам тука многу да зборам. Што си купи? Купив 2 мајци. Со сред зима ја мајци си зимам, да. Така се купува. Така е. Ќе би снимав како јадев. Толку ми се јадеше што скроз заборев и више се отиде. Правиме quick stop само за јарење. И више ни доаѓа времето за некои 10 минути, мислам, почнува филмот, така да. Ќе окапеме, мислам дека трае приближно 3 сати, ќе гледаме Джеймс Бонд. Мислам дека беше толку, така да. Али очекам да биде јако, така да барем ќе биде интересно. Can't some people still know? That's not how the spell works. So MJ's gonna forget about everything we've ever been. Филмот заврши, искочиме од најгоре, треба да одиме за школата, ние малце подале. Така да таман да ви поздобориме за колку беше добар филмот. Оцена од 1 до 10. 10. Сорно? Не, 9. 9 му даваш ти. Не можам многу да зборам тоа што сакам да го зборам, поради тоа што ќе биде голем спојл. Така да само ќе кажам дека е многу добар филм. Јас сум меѓу 9 и 10, така да не знам на IMDb што ќе ставам. Да имаше 9 типол, ќе ставев 9 типол, така да ќе видам после како ќе видам расположен, ќе биде или 9 или 10. Класика Джеймс Бонд, знаете дека не може да судне, кој го нема гледан, да си го гледа. Окей, еве сме од местото што најмногу сте навикнати да ме гледате, вака седнат за столица пред компјутер. Ова веќе следам да се бајле и во моментов го спремам тамнејло, што сега за некој саат треба да бирам лайв на вториот канал. Така да ако се уште некој нема што не е предплатен на вториот канал, а декември и јануари ќе бидат доста големи месеци затоа што се спремаат стварно многу интересни работи и нема сака да ги пропуштите зашто се спремаат многу турнири повеќе. И не знам, самата таа новогодишна еуфорија ќе донесе многу работи, така да ако не сте subscribe на вториот канал ќе оставам пак линк доле. Ве молам, субскрајбнете се. Тоа беше тоа од влогов, ја не знам колку успеав, што успеав да ви доловам, се надам дека ви беше интересно. Ако ви беше интересно, ставате лайк на ово видео, не забравяйте да се субскрајбнете на мојот канал. А ние се гледаме во следното видео за многу скоро. Чао!